Кој и зошто ги прислушувал судиите и јавните обвинители неколку години? Дали сме константно прислушкувани? И дали има потреба од параноја? Ланчо е во јавното обвинителство. Ланчо, дали се слушаме? Студио, се наоѓаме во јавното обвинителство, кое што ќе ни објасни нешто повеќе околу прислушкувањето. Господине, дали ќе може да го исклучите радиото, ќе ве молам? Па не можеме да се слушнеме. Повелете. Какви индиции имате за сега? Кој кого прислушкувал? Ја не би избрзувал со информации, истрагата е во тек. Нека си работат луѓето, они се професионални кадри, си ја знаат работата и ќе ја завршат професионално. Мислите дека и вас ве Знаете како викаат? Ако не те прислушкуваат, значи за не те бива. А и ако те прислушкуваат, сигурно е оправдано. Добро, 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 гаси, гаси, гаси. Што е са, чипс ќе јадеме? Сите засегнати институции ќе го дадат својот максимум за да се обелодени овој деликатен случај на незаконско прислушкување. Ово, значи, не, ја требаше по мејл да му ги пратам прашањата, ја. Шо? Требаше, да. Да, многу добар избор на песни. Само малце кога мешаш стилови, а? Кој знае кој слуша? Мора да шарнам малце. Се слуша!